31. јануар е 31. ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 334 дена. Илјада година. Во Русија, 31. јануари беше последниот ден на сметање на времето по јулијанскиот календар. Следниот ден датумот беше означен како 14. февруари, според Грегоријанскиот календар, кој од тогаш стана службен. Илјада 1927 година е роден Ацо Караманов, македонски поет и учесник во Народно-ослободителната војна. Овој талентиран писател живел само 17 години, но неговите хумани пораки запишани во стихотворбите остануваат да сведочат за творечкиот талент, за детската визија, за поубавиот свет. Илјада 1943 година е роден Христо Василевски, македонски поет, есеист, критичар, преведувач, член на Друштвото на писатели на Македонија од 1970 година. Автор е на книгите «Шепоти», «Толкување на патот», «Големи и други работи», «Од плитари до фасади» и други дела. Илјада 1945 година, со решение број 581 на Президиумот на АСНОМ, е основан Македонскиот народен театар. Првата драмска представа беше прикажана на 3. април истата година. Тоа беше драмската представа «Платон Кречет» од советскиот драматург Александар Корнејчук, а во режија на Димитар Костаров. Илјада 1994 година, Швајцарската конфедерација и Принципатот Лихтенштајн воспоставија дипломатски односи со Република Македонија. Илјада 1994 година, во Скопје е формирано Друштвото на Македонско-Турско пријателство и соработка. Во 2012 година, на 98 годишна возраст, почина македонскиот фотограф и кинематограф Благое Дрнков. Беше доаен и уметник на фотографијата и неуморен истражувач и документарист на македонската традиција, уметност и култура.